Колку толку право, може да се запас. И така натаму. Меѓутоа, ми јавуваат одрежија дека сме при крај со времето. Уште едно прашање кое што морам да го поставам, а ме интересира и ваше мислење како поранешен председател на Државната изборна комисија. Имаме еден голем проблем кога е во прашање епидемијата, тоа се границите. Имаме голем број на македонски граѓани кои што се надвор од нашите граници, кои што се на привремена работа и кои што веројатно би сакале да дојдат да гласат. Ако останат границите затворени или ако остане сегашниот протокол со PCR валиден тест и со двонеделна, односно 14 дена самоизолација, како ќе го изведеме тоа? Како ќе им овозможиме на тие наши граѓани со граѓани да го остварат своето право? Тоа е голем проблем. Значи, со оглед дека според роковникот заврши пријавувањето за гласање кои сакаат да го остварат, но тие имаат и друг избор, право овде лично да го остварат. Тоа е проблем, тоа треба државата да го реши, мора да ги отвори границите без протоколи, да тие лица им го возможи правото на глас.